Svetna su nasmevka koja mu je krepi i lekova duša. Беше ден прочка изборува за животот и смрт, за минливост и убост, а не ден исполнен ден, исполнен со човечко разбирање и любеј. Му зборуваше за тоа дека не треба да се вознемируваат светците, дека доволно пишувал за нив, дека треба да има мерка, дека тоа и го беше рекла токму жената со сребрената коса, дека има граница до каде може да се пишува за Бог, да се вишнија, да не. До каде да се пишува, да се владее, да се ползува зборот? Му зборуваш. Се појави во неа чудна возбуда. Очите добија поинаква светлина. Градите и се надига, го повиши гласот. Имаше древен војн во незиното срце. А више ни кажуваше дека не мислал да го пишува овој роман. Пети по ред од низата, а сепак. Насретение господово и ден после Свети Трифон. Ја сретна жената која му испеа молбени пеани за Мајката Божја. И велеше дека ете сликите на станите и словата на Бога стануваат дел, се оплотуваат во душата му и тој ги реди во сказни. Не мисле да ја ке пишувам, и рече. Потоа таа му ги поземаше куферите со тагата и ги носеше ни за станите и случувањата. Куферите со тага од неговите премрежија. Може ли да ти ги понесам куферите со тагата? Го опитуваш. Дозволуваш ли? И незините очи му влегуваа во душата. А Вишен ја гледаше. Понекогаш од неа, од незините очи поаѓаше некакво разбирање, сродност, која му даруваше надеж, светлина, надеж за понатаму. За понатаму преку себе си. Што ти испаднало од куферите со тагата? Што си загубил? Го сосредочи на опитот. Имаш тажен поглед, како да ти испаднало нешто, како да ти испаднало нешто од куферите и сега се обидуваш да го пронајдеш. Го зборуваше. Знаеш ли? Што си загубил, знаеш ли? Имаше еко, тодек, длабоко, некаква длапка во душата. Знаеш ли? Ето го опрашава мајката. Знаеш ли? А вонтре пераат звездите, бескрајно небо и светлинки. Понекогаш беше со неа, ја сеќаваше како од очите и синеа на Господот, ја слушаше како му ги реди зборовите, ја гледаше како го гали по главата и му ја мрси косата. Беше со неа и зе. Некаде ни злапка, ни спомин беше во едно друго време. Сонуваше на меката постала на цвет и се фаќаше, се соочуваше со македонската болка. Со македонската болка. Беше папсана душа во поместено време низ себе. Се враќаше низ себе во згуснато време на искусти и доживеаности. Замајан од проклокотено вино се нафрлаше врз неа, стрвно и ги кинеше дреите. Ја обсипуваше со целувки по боските колената и колковите, по вратот, по меката кожа која мирисаше на пролет, на ливада со шумски цветиња. Мирисаше на полски цветиња, цветја. Душата на мајката земјица излеана преку миризбите на цветињата. И така, така ја нарече цветна, рацветана, расцутена душа пролетна. Цветната, цутна. Таа се опираше како листенце на силен ненадеен ветер. И се отвораше сета како жена која се разлева во љубење. Се отвораше како душа која собира се од него, сета радост и тага, сите чувства и доживеаности. Со сиот трепет на снагата, со некој дамар на убоста, лелекаше од љубов, пееше пеани на самата љубовина. А нивните души, како да се пресоздаваа во течност која се соединува едната со другата. Јаваа на конј низ поле со жито. Штурците пееа, минуваа низ снег кој вее. Ветер кој им дуваше ни снагата. Сепак, не сеќаваа горчина, болка, скрбност, осама, страф, туку само соединување и љубовина. Само љубовина. Љубовина.
Ах, љубовина! Ах, бескрајна љубовина! Сакам да ти влезам во душата, му шепотеше. Се повеќе те заљубувам со секој Божји ден, и одговори тој. Да најдеш сродна душа на мајкава земјица, му велеше игуменот цар Кнез. Потоа продолжуваше. Ја довршуваше со прената мисла насреде и му даваше од словата, му подаваше. Сродна душа која ти прилега е дар од Бога. Но не за секого, синко. Не за секого, му велеше. Но не за секого, додаваше. Одеднаше пред него како светлосен лик кој го следи, како ангел заштитник, како некоја длабока совест и духовност. Сродна душа која ти прилега е дар од Бога. Но не за секого, му рече. Одеднаш од Божијата книга доаѓаше разлетана распеана гугутка и му слетуваше со приказната. Уште една света приказна. Шести златец, светиот ден на Свети Сисоја од Мисир. Тој искушуваше во Антониевата гора, во Агората, во скуток на планината, во пустинската гора. Кроток и незлоблив како јагне. Изгонуваше нечисти духови, исцелуваше болни, воскреснуваше мртви, мина 60 Божји лета во пустината. И беше извор на мудрост на сите мирјани и монаси кои му бараа совет, умна дума. Вишан го виде тоа. Го гледаше низ себе, го разбираше, го доживуваше. Умееше да го сети врз душата си. Чист ум и надеж во Бога, им велеше Свети Сисоја. Се упокои самиот себе си. Пред смртта, лицето му сјаеше како сонце. Премина кај Бога 429-та и остави богоугодни думи за ука, упреку за спознание и вечност. Какво искушение и да му се случи на човека, велеше, човекот треба да се предаде на Божјата воља и да признае дека искушението го спечалил со своите гревови, зборуваше. Гугаа гугутките. Книгите доаѓаа кај оној кој има кувет да ги прочита. Кај него. Кај него. Како сознаен миг. Скротување на самиот себе. Желбите, постапките, однесувањето. И велми. Упреку преку постелата на цветна, кон зборослужувањето и душата. Упреку. Упреку. Каде се оние кои тоа обвинува или оние кои тоа судува? Пред него стоеше Исус. И ете сега се случуваа настаните преку него. Вишен застана така и молчеше. Слушаше како му гугаат гугутките во срцето. А потоа позема дума и му одговори на богочовекот со крстот. Не ги помнам. За нив нема место во моево срце. Во него има само место за љубов. Му одговори тој. Исус се насмевна, како да го осветли сончев зрак и блескаше. Јас сум светлината на светот. Кој врви по мене нема да оди во темнина и ќе живее со светлината. Му одговори. Више не умееше да си објасни самиот себе. Дали тоа што го чита во светата книга, Библијата, му се случува во срцето и душата, или во главата, или може би го сонува на постелата на цветна во илјадалетен сон, дали? Велми, тој беше учесник во настаните. Живееше со нив во некое Божие време и разбираше за нив преку себе. Ги разбираше длабоко во душата и срцето и умееше да го сети гласот на Исуса во себе. Врвете, дори има светлина, за да не ве опфати мракот. Оти кој чекори по темнина не знае каде оди, му велеше. Јас не дојдов да му судам на светот, туку да го спасам и избавам, потврди тој. Свето писмо, писмо од светлината, мислеше и разбираше више. Тој стоеше простум пред него, пред Исуса Богочовекот. Како соголен збор, како душа провната низ времињата и соголена од сите сторенија, дела и гревови,
и само гугутките му гугаа во срцето. И тој умееше да сети, да чувствува и да знае што е тоа сомилост. И беше блажен и исполнет со љубов. Дланката на цветна му милуваше низ главата и косата. И тој умееше да го сети гласот на Исуса во себе. Ги сеќаваше гугутките и првнуваше низ вишното синило на небенцето со крилцата. Бог ќе избрише секоја солза од очите нивни. Го слушна гласот на игуменот цар Княз. Старец, помисли Више. Несоодветен збор е тоа, заклучи тој. Го гледаше облечен во бело, како ангел Господов со умност и смирение. И на денот на воскреснувањето на Лазара, ден пред цветници, кога Исус најпосле влегол во Ерусалим. Внимавај со книгата, му вели игуменот. Не задлабочувај се сосем во неа, се тај сила во зборовите, може да те обземе. Тој го читаше откровението на светиот апостол Јован Богослов. Читаше и како да го гореше некаков свештен оган во душата. Се повеќе го обземаше содржината на откровението. Откровение, рече. Нешто се открива од темнината кон светлината. Размислуваше Више. Бог ќе избрише секоја солза од очите нивни. Тој мислеше и на него и на цветна. Игуменот сакаше да знае дали го слушал, дали го разбрал и дали тој ја примил со знајноста. Дали? Вишен се заврте. Ноќ во градот без идентитет. Игуменот беше таму некаде. Светлина во темнината. Звезда која трепка и му праќа абери од Бога, го насочува и му дава друм за натаму, му дава сомилост. Сомилост, повтори Вишен. Гугутка слета на прозорецот. Една по друга. Тој им оставаше тровки, лепчи и житце, а тие гуга. Гуга и му ја отвараа со стојбата од душата во некоја катче од неговата љубов. И тој ја забораваше болката и заспиваше во јадалетен сон на постелата на цветна. И низината мека дланка го милуваше по главата и косата. А тој беше со словата на откровението. Бог ќе избрише секоја солза од очите нивни. И смрт нема да имат повеќе. Ниту плач, ни пискот, ниту болка нема да има повеќе. Затоа што поранешното помина. Последната слика пред да се сети дека се буди од илјадалетниот сон на меката постала на цветна, беше црквичката на Мајката Божја каде запали свеќа на избран ден, на светен ден од Бога. Жената му испеа до три пеани молебствија за душата. Потоа му загугаа гугутките, а срцето му се исполнуваше со љубовта. Потоа го зафати оваа Божја приказна, овие разлетани слова, буквите, гугутките, потоа сознание. Сетивност на човек кој се буди се разбудуваше од илјадалетниот сон и почувствува како мека женска рака му става јаготки во устата. Пред да ги отвори очите, го бакнаа со мирис на јаготки женските усни заљубени. Беше тоа цветна, а тој не сакаше да ги отвори очите. Му беше страв дека се уште сонува и дека ако се разбуди, ќе го навасаат словата и приказните на Бога. Па ќе мора да почне да пишува, да реди, да проредува, да хомерува, да ткае приказни врз разбојот на неговата душа. Да зборосложува преку разбојот на неговата душа. А тој само сакаше да остане тука во постелата со љубената. Хах, цветна, ми ја разгоруваш душава, си помисли. Го бакна. Прелестен допир. Како ветренце кое лулее цветче. Меките уснички имаа вкус на шумски јаготки. И не можеше да си одговори. Беше таму во целувките на цветна и клокотеше слободен од болка и исполнет со љубовина. Клокотеше и му гугаа гугутките, а таа непрестајно му ставаше јаготки во устата и го бакнуваше со заљубеното моминско срце. А сепак, велми чекореше.
Слегуваше низ видогледот и преку своето земно тело и душата ја беше нарамил планината и ја симнуваше како залог за вечната љубов. Ах ти, планино, со својата светла леснина, планино која ја лекуваш зборослужувачката душа. Го отвори прозорецот на својата соба. Пролет, расцутеност, мириси, роденија, се будеше самиот живот, самата љубов. Две гугутки слетале на тремот и се бакнуваа со колончињата. Потоа вода љубов. Им трепереа предовчињата, гуга. Под тремот, ластовичките направиле гнездо. Седали. Родени на нов живот, на нова љубов. Ги затвори очите да сети како доаѓа пролетта. И глеј, одеднаш на видогледот ја немаше планината. Само испразнет простор, сино небо и видоглед. Недоглед. Вечност. Миг на боженственост. Седна и ги делеше спомените. Сеќавањата со самиот себе. Реши да промени нешто во себе, во душата си, во срцето, во однесувањето да промени. И со оној дел кој сакаше да го пушти да си замине од него, ги делеше спомените со самиот себе. Земи ги скрбните сеќавања и замини си. Му порача. Делот кој сакаше да си замине од него, делот половина од него го гледа и не може да му се значи. Го гледа и му се пули во душата. Што сакувај? Заре мисли дека е можно да се поделиме? Мислеше. Земи ги ти тие твои се. Што ке ми се спомени? Да ми тежат, да ме влечат назад низ мене? Му зборуваше под налута. Тие нешто се заминати и не ми се нужни. Му даде дум. Не ги сакам, не сакам да си спомнувам за ни, не ми требаат. Разговор со својата подсвест. Со дел од внатрешното лице, со себе, со очување со внатрешноста на душата. Се делиш од себе? И гуменот секогаш беше присутен кога Вишен се наоѓаше на крстопот. Спомените, сеќавањата не се бриша. Само ги таложиш некаде во себе, мислиш дека си ги избриша. И одеднаш, како стихија на тиха, ке те налегнат, ке те свлечкат, ке те кутнат, ако немаш сила да се сретнеш и соочиш со нив, му зборуваш. Прифати ги настаните случувањата како судба од Бога, како нешто од кое што нема бегање, нешто кое што мораш да го минеш и да минеш низ него со сето тело и душа, го советуваш. Ете го. Минува низ дрворедот кај Хомеровата река. Од спротива се приближува постар човек, познат лик. Се сети! Тоа е учителот Крсто. Запре да разменат думи. Учителе, му рече. Го виде како заминува низ дрворедот кај Хомеровата река. Беше тоа последната нивна средба во земниот живот. Размени од зборовите кроткост, човеколюби, македонизам, предчувство, и сознајност. Вишен влезе во училницата. Учителот Крсто го представи пред децата, го седна на едно столче, потоа излезе пред класот и гледај чудесија. Ја крена раката и децата почнаа да пеат во хор од македонските песни, пеа од песните. Тој миг сеќавање му надојде. Отпосле стануваше свесен што правил со нив учителот Крсто. Тоа се спомени кои излегуваат кога не ги повикувам. Што сел во душите на децата учителот по македонски јазик. Спомени, сеќавање, нешто што не можеш да го избришиш. Не можеш да се поделиш с себе си, му зборува игумен цар Гнес. Тие за секогаш ќе бидат во тебе. Спомените, го советуваше. Не слушаше и му надоаѓаше македонската болка. И како да слегува од Бога, ангелите да пеат со нив. Се сети на дедо Димитриот фраштане, на Дионисовите средби години наназад. Кога им беше забрането од соседните земји да дојдат во републиката и да ги пеат македонските песни. Им дозволија да свират, но не и да пеат. Од корнатата песна, забранетиот јазик, мислеше тој,
додека го плукаше илјадалетната македонска полка. И таму некаде, каде се преобразуваат приказните редеше на станите и минуваше нанапред, наназад ни себе, ни земниот живот. Ете таму некаде низ македонските битки. Пишуваш додека водиш љубов. Гласот на цветна го враќаше на постелата на љубената од сторенијата за гугутките кои не сопираа да му гугаат во душата. Во зборослужувачката му душичка. Зарем пишуваш кога водиш љубов го прекори благо и се враќаше тихо во светата преградка на љубеницата. Имаше сознаен миг за нештата околу него. Гугутката ке се јавеше и зборовите грегнуваа како изворче. Душата и телото размислуваше тој. Кога телото слабее со староста, душата станува посилна и кога го напушта земното тело во себе содржи сознајност, мудрост и разбирање. Размислуваше. Легуваше во градската црква преку реката. Својот венчален прстен го продаде на златарот од Каршија и со него купи молитвеник и свеки. Настанот му дојде како сеќавање и му се провна низ душата. Се присети. И отпосле стануваше свесен за последиците, за настаните, за состојбите, за случувањата кои следат. Не смееш толку да ги вознемируваш светците и Бог, гласот на духовниот учител. Мислеше дека после четвртото продолжение на романите линија на душата ќе има време да почине од зборовите и приказните, сепак велми во малата црквичка на Света Богородица, на сретение Господово ја сретна жената која му испеа до три молбени пејани за спасение, упатени кон Мајката Божја, и му загугаа гугутките. И така почна да ја реди оваа сказна во збороред низ душата. И не беше велни со знаење до крај дали тој самиот сака да пишува, дали мора да пишува, дали е тоа за даденост или судбина. Или и така, ке гугнеше гугутката и нема од тој пев, од тоа гугање му надоаѓаа словата од Бога и ги редеше во приказната. Ги нижеше преку душата, како некои слики врз некакви ѕидови на светилиште, како фрески, икони, како посветени слики кон Бога кои потоа провнати низ фактор од време стануваат уметност. Таа слика, тие слова за почетокот на словото му минуваа низ душата. Светото Евангелие според Јована, во почетокот беше словото и словото беше во Бога. И Бог беше Словото, сознание кое беше зборорет кон настаните и случувањата. Си спомна на зборовите на керката на неговиот духовен учител, која му велеше дека ќе пишува за Свети Јована и дека ќе има голем успех, така му велеше. Успех, мислеше тој. Тој збор му беше премногу студен во срцето. Не му доаѓаше да каже сомилост. Сомилост како разбирање, прифаќање, покровителство на Бог словата и приказните. И велни не размислувал од тога за тоа, а еве, сега ја реди приказната за гугутките. Ја нижа преку душата. Откако се зафати со словата на Бога, стана свесен дека не е лесно да се провираат зборовите ни с душата си, ни собствената си душичка. И некако душата му стануваше помудра, поцеловита, силна за да разбира и да ги издржува искушенијата, да не се плаши од минливоста и од смртта, од разделбата, од загубата на близките, да ги прифаќа настаните како зададеност или Божја волја, како нешто што е запишано во светото слово на Бога и ете, сега се отелотворува. Читаше. Му продираше светото Евангелие според Јована во душичката. И Бог беше словото, читаше. Словото е со голема буква. Тоа е живо. Тоа е душа која трепери и бара се беседник за да се изнедри и да биде разбирливо за многумина. Од тремот на куќата во селото, посадено во планината, од која се гледаше светото езеро, го блеваше сончев зрак и ја будеше мајката земјица. Беше рана пролет, се будеше нов живот, имаше родение земјицата. И рацветаните гранки на вишните и черешните, како бели невестици кои ги чекаат момчињата со прелесните цутови, облечени во бело руво, во црвено со подадени гранки, како раци кои чекаат љубовта. Таму на видогледот две расцутени дрвца, надалеко едното од другото, подадени како да имаат повтеж да се допрати да живеат со љубовта, со распосланите цутови кои пајаат не баре како бел пролетен снег кој обелува мајката земјица, како живи души, како невестици расцутени, треперат на сончевите ладжи, разбудени во љубовта и пролетта. Беше ден.
пролет. Беше личен ден кој созрева како духовност. Таму во агората близко до селската црква, во која се берат најизбран ден светците, две расцутени дрвја ги подаваа гранките едното кон другото, како души кои сакаат да се допрат во љубовта, како души заљубени, зафатени од вителот на љубовта, таа сила небесна. Те сакам, ѕвездичка мила, животот минува како сон. Те бакнувам кротко, доби порака од светна на мобилниот телефон. Долетам спомен од некој дулоп на душата, слушно го врлење. Тој глас е негов, знаеше за тоа. Гласот кој му зборуваше. Зборуваше сами од со себе, средба со внатрешниот дел од себе си. Сакаше да му каже нешто, да му порача, пак е со делот од себе кој сакаше да си замине. Стоја така и си ги делат спомените. Но кој ќе се согласи да ги земе со себе? Да ги понесе со себе? Земи ги ти му вели. Се вели сами од себе. На делот од себе кој сакаше да си замине од него. Мене не ми треба да се сеќавање, му вели. Не сакам да имам минута кој ќе ме обрбенува и скрби, додаде. Ти си повеќе по спомените. Имаш чувства, помниш и не забораваш. Му зборуваше. Погледна зад себе мина 15 годишен процес на искушение. Гледаше наназад и не можеше да се сети на еден убав ден. На ден на радост. На ден во кој пронашол смирение. Разделвите се болни. Не подсетуваат на смрт. Погледна и не можеше, не умееше да пронајде спомен за кој би сакал да се сеќава. Само имаше предчувство дека треба да се врви напред, да се оди кон сонцето, да не се застане, да се продолжи. Упреку ни собствената душа. Потоа клокот на водата, која му ја измива тагата, скрпта и болката. Тек на вода, на реката. Чисто имаше чувство дека реката тече таму некаде во неговата близина, во неговата соба, во неговата душа. Како да минуваше низ него и му ја измиваше душата од злини и прокуби. Реката. Игумено Цркњас, како да беше секогаш со него низ искушенијата, како да излегуваше од истата река. Од истата душевност и свесност. Животот е служба, му вели. Патека која треба да се истрае, да се изврви со достоинство и доблест, да се издржи низ искушенијата, му кажува. Животот е нешто што треба да го минеш за да пораснеш со духот, му дава сомилост и љубов. Како искуст кој ти е даден или пишен од Бога. Како патека по која треба да поминеш со душата, му појаснува. Минуваше ни себе. Отворени страници на книги од тајната библиотека кои се вртат, се допишуваат и служуваат низ неговата душа и делови од нив, му остануваа за оприказната за гугутките. Нему му остануваше само да ги наниже низ себе, да мине низ нив, да се соочи со нив како долетан спомен и да ги нареди во слова и букви. Беше панната на друмот. Таа, гугутката, бараше спасение, гугаше. Златожар ја виде од тремот на куќата. Викна полебеецот, викна, крикна. Ово излезе сиот во брашната. Ко замесуваше тестото за леб, ја виде и ја зеде во рацете. Ја обели, ја позема, ја гушна. Сакаше да ја спаси, да ја крене, да ја окрепи. Бам-бам, бам-бам, бам-бам! Срцето ѝ биеше како столетна камбана, која минува низ духовен предел низ сводот. Му раскажуваше за неја. Сеќава в душа која бара спасение. Златожар, си одопулен, претворен во пиленце која сака да полета. Ме гледаше со виделата, продолжи тој. Се окрепи и по неколку дена прлетна. Му раскажуваше, си од претворен во трепет, му ја носеше сликата на настанот пред неговата душа. Потоа, ми доаѓа повремено на прозорецот. Колва и ме гледа благодарно со окцата, продолжи тој. Навишен му се јави таа слика. Ја виде гугутката, го слушаше гугањето. Од гугут кон збор, од птичиот јазик кон словата и глаголењето, говорлењето. Духовна превлаз за малкумината надарени, избраните. Од мајката природа кон земниот човек, од трепет и воздешка кон самиот живот.
ете го Златожар. Тој искушеник, тој стоик, таа душа која знае да го раскрили, да го распне зборот, думите, да те спотне за понатаму упреку ни себе си, ни злабокото поле на духовност. Можно ли е? Помисли Више, и како да го слушаше смењето на игуменот. Сладко од срце, како душа која се ослободила од сите грижи и скрпта и се исполнила со Божја светлина. Можно ли е да се работи за истата гугутка? Од црквата која ти гуга во душата, го дополни игуменот Царкнес. Книгата се доближуваше до неговата душа и се отвораа страниците на сознанието, како свест и совест. Истите думи ги постави за златното јаболко, помниш? Му зборува и не престанува да се смее. Сладко, од срце, од душа. Повторно е горе на трескавец. Врв, вишина. Поблиску до Бога, до угорот.